Господските деви, чека работи и утре вие, че се явят по 7.30 областта, в 8 часа на градската площад и всите залата да замирили на Спортските деви, на пазарището, на улиците в градът и Италина. И благодаря ви се още, приятна и вечер. Ще го пренесим ова ваше мислење и да се надеваме дека од утре вече ќе ги нема тие епидемија. Ви благодарам што се јавивте, пријатна вечер. Партиски определени граѓани утре ќе се вклучат во оваа акција. Да, да. Благодарам што се јавивте, пријатна вечер.
Еве уште една нова форма на обраќање до граѓаните, може и на овој начин, без разлика кој е партиски, кој е непартиски, сите утре во 7:30 часот на градскиот плоштад да се вклучиме во акцијата за расчистување на градот. Одиме повторно со фон и слика. Цивилна заштита, ве молам да ме проследите со внимание, посебно оние кои што располагаат со приколици и оние кои што имаат намера да се вклучат работно со алат во акцијата за расчистување на градот. Информација дека секоја исфрлена приколица со смет, со ѓубре од градот, ќе биде платена и тоа по 300 денари од една исфрлена приколица. Мислам дека добро се разбравме, ќе се плаќа секој оној кој, простете, ќе исфрли една приколица со смет, се разбира на полната приколица, ќе му бидат платени 300 денари за една исфрлена приколица, сето ова со цел да се стимулираат граѓаните и оние кои што имаат тракторски приколици и сите оние други кои што се работоспособни да се вклучат во акцијата. И уште едно на дополнување, не 7:30 пред на градскиот плоштад, туку во 7 часот од пред собранието на општина Неготино ќе се тргнува, ќе се дадат инструкции кој каде ќе замине и се разбира со алат. Секој кој што ќе се вклучи во акцијата да биде со алат. Повторно, до следното јавување од гледач на 61045 со слика и со фонот од студиото. Сето ова што го говориме, што бевме, така да речем, испровоцирани од се она што го покаже и сликата, кога е во прашање вклучувањето само на младите војничиња во акцијата за расчистување на градот, да кажеме дека утре телевизија Неготино со емитување на програма ќе започне од 10 часот. Значи, од 10, па понатаму до 24 часот ќе се емитува програма преку целиот ден. Еве, добив пред малку еден апел, меѓутоа дозволете ми само, бидејќи е пишан на рака, да го прочитам, па веднаш потоа ќе ви го презентирам. Значи, уште еднаш повторувам, утре телевизија Неготино со емитување на програма ќе започне од 10 часот. Ќе се јавиме по неколку секунди.
значи да го презентирам апелот што предмалку реков пишан на рака, ми го доставија од штабот за цивилна заштита. Тоа е повторување на она што го реков предмалку, именно во апелот се вели. Се повикуваат граѓаните на град Неготино да земат учество во расчистувањето на поплавените објекти во Неготино. Граѓаните кои имаат собствени трактори со приколици да се јават пред зградата на собранието на општина Неготино утре понеделник во 7 часот. За секоја исфрлена приколица со земја ќе се исплатат по 300 денари. Значи, убава сума доколку се исфрлат 10 приколици и 3000 денари. Останатите граѓани можат да се вклучат во расчистувањето на поплавените објекти и со себе да понесат лопати. Граѓаните може да се јават утре, а веруваме дека ќе ги има на вистина во голем број според сето она што можеше да се слушне од телефонските јавувања кои што ги имавме во текот на оваа емисија, најкасно до 7 часот и 30 минути. Значи, од 7 до 7 часот и 30 минути пред зградата на собранието на општината, каде што ќе добијат инструкции од Илија Велјанов, началник на подрачната единица на Министерството за урбанизам, градежништво и екологија. Значи, еве и официјално дека секоја исфрлена приколица утре ќе се плаќа по 300 денари. Само да кажам дека може би има гледачи кои што во овој момент се вратат на нашиот телефон, нашиот, не е наш, на собранието 61045. Само да ви кажам дека и на луѓето кои што држат седница, односно на штабот на цивилна заштита, на моменти им е потребен телефонот, па доколку линијата е зафатена, а вие гледате дека нема гледачна линија, знаете дека телефонот се користи од другата страна, го користи штабот за цивилна заштита. Ние сме овде и ќе бидеме овде и ве чекаме да се јавите со ваши предлози, сугестии и забелешки кога е во прашање утрешното организирање на населението за расчистување на град.
натаму се разбира во зависност од потребите. Верувам дека следното нешто што ќе го кажам ќе ве интересира, а тоа е информацијата за настанатите штети од елементарна непогода што ја зафати општина Неготино на 6 јули оваа година, испратена до владата на Република Македонија, тоа е лично до председателот на владата кој, како што знаете, беше вчера во работна посета на нашиот град. Во информацијата, меѓу другото, се вели: на 6 јули, простете, општина Неготино беше зафатена од силен дожд, град и ветер. Невремето траеше скоро 4 часа, од 16 часот и 30 минути до 20 часот и 20 минути, и при тоа зафатени се целиот атар на градот Неготино и атарите на селата Курија, Црвени Брегови, Тимјаник, Долни Дисан, Горни Дисан, Вешије, Пепелиште, Криволака, Војшанци, Бистренци и Тремник. Во останатите населени места околу Демиркапија, Корешница, Чифлик и Дрен има врнежи од дожд и град, но во помал обем. Врнежите од дожд на територијата долга околу 20 км, а ширина околу 18 км, се проценува дека изнесува над 600 литри на метар квадратен. Од силниот дожд, град и ветер, како што не е забележано во Републикава, големи се оштетувањата на сите стопански објекти, на деловните објекти, на индивидуалните стамбени згради, на објектите на комуналната инфраструктура. Со самиот почеток на невремето, градот и сите предходно споменати населени места останаа без електрична енергија и без вода за пиење. Поголем дел од електричната мрежа беше уништена, па беа потребни цели 30 часа за доведување на истата во исправна состојба. Во работите во поправката на електричната мрежа и трафостаницата беа ангажирани над 170 работници од Електронеготино и од дистрибуциите од сите соседни општини, но и после два дена од невремето сите населени места во општината немаат електрична енергија. Водата за пиење сигурно и во наредните денови ќе биде најголем проблем во градот. Оштетувањата на водоводниот систем за наредните 5 до 6 дена ќе бидат отстранети, но недостатокот на вода за пиење, за сега доаѓаат од 60 до 70 литри во секунди, во секунда ќе се чувствува и во наредните 20 дена, бидејќи системот за технолошка вода кој е граден е многу оштетен. Оваа технолошка вода значително ја штедеше водата за пиење. Функционирањето на системот со технолошка вода покрај од неговата поправка во многу ќе зависи и од оспособувањето на каналската мрежа за наводнување, бидејќи напојувањето на системот за технолошка вода е од хидросистемот Тиквеш. Системот за наводнување Тиквеш е прекинат на околу 10 места, а засипувањето на каналите изнесува околу 15 км. Кон ова да додадеме дека токму војниците на армијата на Република Македонија ќе бидат утре вклучени во расчистување на засипените канали. Во областа на земјоделието, според првите сознанија, оштетени се околу 6000 хектари засадени претежно со долгогодишен насад, винова лоза и овоштарници, и едногодишни култури, пченица, пченка, пиперки, бостан, домати, сончоглед, ориз, афион. Оштетувањата на поголемиот дел од културите се од 70 до 100%. По конкретни резултати ќе се знаат за 10 дена, од кога 4 комисии ќе извршат детална проценка за настанатите штети. Големи се штетите и на стопанските капацитети во општината. Поплавени се повеќе фабрички хали. Во фабриката 8 ноември целосно е поплавена машинската опрема. Процесот на производство е запрен, а според проценките потребни се најмалку 60 дена за отпочнување на производството. Во термоелектричната централа Неготино исто така има големи штети на машинската и електроопрема. Во фабриката за кабли работниот процес е прекинат, поплавени се сите фабрички хали, а поплавени се и дел од готовите производи и дел од репроматериалите. Во југот Тутун, покрај кровот на зградата, целосно се уништени залихите на тутун од производството од 1993 и 1994 година. Штети од поголем обем има и во предпријатијата Пролетер, Електронеготино, Јадран, Техносервис, Туртел, Тиквеш, Антигона Транс, Ветеринарна станица, Македонија, Винарска визба и други, каде што целосно се однесени покривите на зградите и оштетени се разни делови од нивната опрема. Неголеми и најтешки оштетувања има на објектите од комуналната инфраструктура. На патот Неготино Долни Дисан оштетени се два моста. Едниот мост е целосно уништен, на другиот неопходна е реконструкција.
Патот за селото Долни Дисан е непрооден веќе трети ден, а селата Тимјаник, Вешје, Горни и Долни Дисан не се поврзани сообраќајно со ниту едно друго населено место. Проблеми можат да се јавуваат и на мостот на автопатот Скопје-Гевгелија во непосредна близина на хотел парк, бидејќи столбовите на мостот се многу подкопани. Железничката линија е оштетена на повеќе места, а железничкиот сообраќај е во прекин. Насанацијата на оштетени делови од пругата се работи. Најголеми оштетување има на колекторот за атмосферска и фекална вода на Неготинска, односно Тимјаничка река. Колекторот е оштетен на повеќе места, должината на оштетувањето е околу 1 километар. Оштетен е и дел од главната канализациона цевка. Спортската сала е целосно поплавена така што необходно е сменување на целата подна конструкција. Во основното училиште Гоце Делчев целосно е поплавена физкултурната сала и котларата. Во училишниот центар за средно образование Свети Кирил и Методи уништен е дел од кровната конструкција, а во здравствениот дом поплавени се сите подрумски простории. Кујната и трепезаријата, едно патничко возило е целосно оштетено, целосно се уништени спортските терени во комплексот на спортско-рекреативниот центар. Просториите на Радио Неготино и комплетната опрема се 100% уништени. Радиопрограма не се емитува, а се прават напори да се оспособи локалната телевизија, иако и овде има големо оштетување на просториите и опремата. Водената стихија целосно уништи и 50-тина возила. Некои од патничките возила се уште и не се пронајдени. Наредниот ден по поплавата, Собранието на Обштина Неготино имаше формирано 9 комисии за проценка на настанатите штети. Комисиите веќе втор ден работат. Првичните созданија зборуваат дека штетите се катастрофални. Околу 2000 граѓани во Собранието на Обштина Неготино имаат пријавено штети на своите индивидуални стамбени и деловни објекти. Се работи за поплавени објекти, однесени покриви и слично. Се вели во информацијата испратена до владата на Република Македонија, во случајот лично до председателот Бранко Црвенковски, и само да додадеме дека на утрешната седница, која што започнува од 12 часот, со сигурност не можеме да тврдиме дека ќе биде централно прашање околу кое ќе расправа владата, меѓутоа на седницата на владата ќе се расправа и за невремето што ја зафати Обштина Неготино на 6 јули. За таа цел, по текот на денешниот ден, нашите техничари во соработка со луѓето од Собранието изготвија една 20-минутен материјал на една видеокасета кој ќе биде проследен до владата и сите членови во владата утре ќе имаат можност на седницата да видат она што се случуваше во четвртокот за време на невремето и последиците од силното невреме што ја зафати нашата општина. Ете, се оддалечивме малку од темата за која вечерва започнавме да говориме, односно ја насловивме како денешен коментар, испровоцирани од се она што можеше да се види денеска, тоа е стработењето на младите војничиња, а никакво вклучување од страна на работоспособното население од градот. Добивме голема подршка од голем број гледачи и граѓани на Неготино кои ветија дека утре ќе се вклучат. Уште еднаш да повторам, собирањето е од 7 до 7 часот и 30 минути пред собранието на Обштина Неготино, каде што ќе се организираат активностите, ќе се дадат насоки за активност на населението. Штабот на цивилна заштита во овој момент се уште заседава. Го очекуваме председателот Лазар Димов веднаш по завршувањето на седницата да гостува во нашето импровизирано студио. Уште еднаш повторуваме дека за утре за секоја исфрлена приколица со земја ќе се наплатуваат по 300 денари, еден вид стимулација, што поголем број наши сограѓани кои располагаат со механизација да се вклучат во оваа акција. И верувам дека во овој момент телефонот е слободен, нашата емисија ќе трае и понатаму. Останете, гледајте не, драги гледачи, доколку сакате, вклучете се во нашата емисија на 61045. Меѓутоа, би ве замолил за малку трпение за едно 6-7 минути. Уште еднаш да ја проследиме специјалната изјава што председателот на државата на Република Македонија, господинот Киро Глигоров, ја даде при посетата на нашиот град. Колкава мера тоа ќе биде манифестирано за утрешната акција која што се организира за чистење на градот. Мене ми е на вистина искрено жал што не можевме да вклучиме што е можно поголем број гледачи во нашата програма. Продолжуваме со емитување на програма и само едно надополнување дека
дека до овој момент телефонот беше користен од луѓето од штабот за цивилна заштита, па токму затоа и не можевте да добиете врска. Имаме повторно гледач на линија, ќе го вклучиме во програма, само да кажам дека од досегашните телефонски јавувања може да се заклучи дека постои расположение кај на населението за вклучување во утрешната акција за расчистување на градот. А сега предлагам да одиме со телефонското јавување на нашиот телефон 61045. Ало, добро вечер. Добро вечер. Се изгледа, се исклучи нашиот гледач. До наредното телефонско јавување, а еве, може би и сами имате можност да слушните, драги гледачи, дека телефонот постојано звони, може би и не ова директно до телевизија Неготино, може би има потреба некој од штабот за цивилна заштита, така што секој јавување исто така ќе биде вклучено. Одиме повторно со фон и со слика до наредното телефонско јавување на гледач. Дека имаме гледач на линија. Ако се слушаме, добро вечер. Добро вечер. Повелете. Ало. Да, да, повелете, ве слушаме одлично. Добро вечер. Повелете. На телефонот е Ѓоко Коцев Дисанкин. Да. Јас, према сета ситуација, давам еден голем апел во како член на управата на ФК Вардар. Сите утре, како и играчи и управа на Вардар, да испаднеме се што може помасовно да помогнеме во расчистување на градот. Сепак е тоа во интерес на градот, во интерес на населението и се пожелува најубаво во ова ситуација да помогнеме се да биде во најдобар ред. Добро, ви благодарам што се јавивте. Значи, еве, утре ги очекуваме и членовите на управата на ФК Вардар и фудбалерите на Вардар, не е на одмет, и сите оние симпатизери и навивачи на Вардар да дојдат во од 7 до 7:30 часот пред собранието на Обштина Неготино и сите да се вклучиме во ова акција за расчистување на градот, која што еве не идува на одобрување кај сите гледачи. Одиме повторно со малку фон и со слика, а веднаш потоа следува и разговорот со председателот на собранието. Пријатна вечер со председателот на собранието. Се да биде во најдобар ред и се што може да помогнеме за градот и за лично за нас. Да се надевам. Ви благодарам што се јавивте, господине Коцев, пријатна ви вечера, а сега го најавувам и гостувањето на председателот Лазар Димов по 30 на секунди.
osobno odime go živo od студиото поточно произвеѓањето студија на телевизија Неготино, сместено во собранијето на Обштината. Пред малку колегата Мишко Митрев најави дека следува разговор со првиот човек на Обштината, господинот Лазар Димов. Ние го повикавме од седницата на штабот за цивилна заштита која што се уште е во тек. Тој се одзва, а секако повод повеќе за сето беа и вашите телефонски повици кои што ги имавте во предходната емисија. Господине Димов, најнапред една обшта оценка за состојбите по налетот на водената стихија. Се разбира со оние најбитни моменти кога е во прашање санирањето на комплетната состојба, односно водоснабдувањето, електричната енергија, поштенските врски. Видите, овака, ја користам ова прилика на граѓаните на општина Готин да им изразам благодарност што во овие моменти критични кога нашата општина ја зафати катаклизмично време и ништо друго не можам да им кажам дека треба да имат само надеж дека од овие околности ќе излезе. Со обзир на тоа да преку телевизија Неготино, ми се чини дека попривличен број на информации се поминати, веќе граѓаните се запознати со основните проблеми и последици од ова елементарна непогода. Јас само би се осврнал на некои работи за кои сметам дека граѓаните бидат заинтересирани. Во прв ред, ја не би се осврнувал на големината и последиците од ова елементарна непогода, тие и се гледат евидентно на утврдувањето на стварната големина и стварните последици од ова непогода, ќе ги сознаеме наскоро, но не е работа само да ги сознаеме, него проблемот е како ќе ги тие последици санираме. Сметам дека во овие денови успешно се снајдовме како град и како општина да одговориме на основните потреби за уредување на животот, воспостување на вода, воспостување на струја. И сега уште еден проблем е кој што најитен е да до некаде во петок или четврток ова недела успееме да го пуштим паралелниот систем кој што и како е битен сега во расчистувањето на градот со цел да не би се јавили проблемите од болести, епидемии и така натаму. За таа работа сигурно ден сум дека сте информирали дека за да се пушти тој паралелен систем треба да се исчисти каналот овој одмарен што доаѓаше до. Веќе се работи на таа работа и сметам дека тие работи ќе бидат завршени. Граѓаните сигурно гледат што се работи, како се работи, гледат граѓаните дека од денес веќе дојдоа на помош и војниците од македонската армија и сметам дека ние со овие последици со чистењето на градот сметам дека ќе се справиме. До сега мислам, граѓаните беа во главно вклучени на чистење на собствените домови, покривање на собствените домови, на домовите на пријателите и на роднините, и тоа е така добро и во голем дел тие работи се завршуваат. И слушајќи дел од оваа емисија, гледам дека одзивот, не знам кој бил повод и која емисија била пред тоа, гледам дека има појава и понуди од граѓаните да земат учество во расчистувањето на собствениот град. Сигурен сум дека нити се сомнева во тоа дека ќе се вклучат во расчистувањето на собствениот град, колку можеме да ги санираме овие последици. И за таа работа комисијата, односно штабот за цивилна заштита, ќе издаде пак преку телевизија, бидејќи постојано се дава соопштение како и на кој начин таа работа може да се одвива, како луѓе да се вклучат, бидејќи се бара организација. Потребно е ангажирање и вклучување на работна рака и за санирање на состојбите во селото кои што настрадаа. Сигурно, сигурно, сигурно. Сметам дека секаде е добродошла помошта и таа помош верувам дека ќе ја дадат нашите граѓани, поготово мислам на младите, бидејќи ова е повеќе нивно отколку на постарите. Према тоа, они треба да берат гајле за таа работа.
Ние во текот на нашата вечерашна програма ќе го пренесеме комплетното сообщение од штабот за цивилна заштита околу вклучувањето на граѓаните во текот на утрешниот ден за расчистување на градот. Ги очекуваме и вашите телефонски јавувања, веќе имаме и гледачни линии, меѓутоа едно прашање кое се јавува како неминуно со оглед на настанатите состојби, неготино утредента после поплавата се наоѓаше во една информативна блокада со оглед на тоа што немаше струја, телефонските врски не беа добри, меѓутоа сето предизвика и еден револт околу состојбите во објективноста на информирањето на републичките информативни средства. Каква е оценката на штабот или вашата оценка, господин Президент? Ние расправавме по овие проблеми до вчера и ние немавме доволни информации што се информира, како се информира, односно како тие информации од овде се уредуват во телевизијата и во вестниците, но сметам дека одредени не пропусти, кои што нашите информирани ги имаш, него од оној стереотип кој што го имат овие уредувачки кучи, мислам новински кучи и телевизијата, кога се јавува за овакви работи, мислам дека имаше проблем каде што отприлике ова елементарна непогода која што нас не се случи, се ставаше во редот на нормалните, да кажем, летни збиднувања кои што постојано ги имаме и овде и по целата република. Сметам дека со запознавањето, со правата состојба во општината, дека таа информативна блокада веќе пробиена и вие и граѓаните беа сведоци, сигурно гледаа телевизија, дека во нашиот град престојува повеќе министери и во вчерашниот ден престојуваше председателот на државата, председателот на влада. Така да тоа беа работи кои што верувам, че допринесам да стварно состојбата во која се најде нашиот град биде земена во обзир и да во рамките на можностите кои што ова наша држава ги има, да одговори на своите обврски по основа на солидарност. А при тоа ние да немаме илузии дека овие наши загуби ќе може некој потомно да не ги компензира, но во секој случај помошта од државата и текако ќе ни биде потребна за да оно што го изгубивме го доведеме на некој ниво. Уште малку трпение за нашиот гледач кој што на линија, ова прашање ме повлече да постава, ово е одговор, ваше ми повлече да поставам уште едно прашање. Снимката која што ја направија снимателите на телевизија Неготино во моментот кога беснееше водената стихија со помош на представници од Меѓународниот Црвен Крст, отиде на сателитска размена, ја видоа голем број жители на земјината топка, а како одрасна сето тоа, нашата општина, потоа нашиот град, во текот на овие два дена го посетуваат представници на хуманитарни организации. Точно ја можам да кажам дека Неготино веќе во денешниот, вчерашниот ден беше посетено повеќе хуманитарни организации, да кажем Еквилибар, не сеќавам точно на името, една европска хуманитарна организација од Сорос, најава за посета за утре. И мислам тоа се во главно тие и имаме најави за утрешниот и другиот ден на посета на Црвениот крст, беше представници на Црвениот крст. Така да имаме јавување, исто така можам да кажам дека голем број на општини ни се јавија, голем број на пратеници во Републичкото собрание се јавија изразувајачи и нудејачи помош во рамки на тоа што може да ни помогне. А сега се набрачуваме кај нашиот гледач. Добро вечер, повелете кој е на линија? Добро вечер, еднаш. На линија го имате од себе Джоко, Писанка. Јас? Ало? Да, ме слушаме. Апелирам до сите граѓани на Неготино, што по-масовно се уклучиме во расчистување на нашиот град, на нашето убаво Неготино, а посебно апелирам и до нашата управа на ФК Вардар и сите фудбалери, што по-масовно испаднеме и што можеме да помогнеме во оваа тешка ситуација, во овие тешки моменти, што ипак сами меѓу себе сите проблеми можеме да ги решиме. Добро, јас ви благодарам, го сфативме сето она што вие го пренесувате. Господине председателе, патот кон селото Долни Дисан се уште не е во функција со оглед на тоа што е срушен еден мост во Тимјеник кој што не дозволува нормално одвивање на сообраќајот овде.
Какви се... Видете, бидејќи таму се работеше за едно по-озбилно градежно ангажирање, а со обзир на тоа да и треба малку и да се тие работи проучат, да се надевам дека во текот на утрешниот ден, барем оно и таму нешто има и подсанирано, и помошниот мост, дека во текот на утрешниот ден, верувам дека ќе го санира за да може да биде слободно движењето во тие правци, тоа сигурно не задоволува, но санирањето или бидејќи таму не верувам дека ќе имаме санирање на постојниот стар, на овој стариот мост, верувам дека нов мост мора да се прави, тоа ќе се оди во редовна постапка, проектирање и изведување. Обста оценка од седницата на штабот, кој што се уште заседава, е дека во текот на денешниот ден се почувствува мал број од трактори кои што требаше да ја... Да, бидејќи денес беше прв ден во кој што имавме позначително ангажирање на жива работна рака, се почувствува стварно мањкавост на трактори, на камиони и сега на седницата на Стабот за цивилна заштита, одредени работи преземавме денешното искуство, користејќи го за утре ангажиравме толкова број на возила кои што ќе дадат максимални ефекти во искористувањето на работната рака, па и денеска беше и ден, да кажеме, со запознање на работа, бидејќи на таа работа работеа и пак луѓе неопитни, тоа се го начинат така да они покажа повеќе од колку ние што предвидувавме како почетници. Имаме гледачи на линија. Добро вечер, повелете. Христо на телефон. Да, повелете. Па јас ја говорам со кај мене крова се поскриен. Баш беше во поста и председателот со министер со Скопје и подпредседател Лупчо. Па се уште кај мене не стигна за комисија, за да се види каква е состојбата. Ме интересира дали во близко време ќе се пушти некоја помош таму за кровната конструкција да покријамо, и се ми отворено надвор, и се ми поплавено внатре. Види, комисијата си излезени на терен работат сега, дали стигнал е тоа. Господин што се јави, јас не знам, но комисиите работат и сигурно дека и Обштината, па и Републиката, ќе најде форми за помош онаму кај што нема друго решение. И каде што има проблеми, тоа се отклони. Така... За една тура нема проблема, 10 тури да направи тие, 300 тие пари, нели, нема ли да биде поубаво, каде што има штети, да му се помогне. Проблеми, кога е во прашање обезбедувањето на механизација, само со единствена цел. Но, јас така, моје размислување е тоа, дека утре не е солидарно тоа да некој да работе со лопата, а некој да стоја на страната, да го товара само, да печале пари. Тие средства може да се отделат за други цели. Видете, во рете и вашето размислување, а волени дел кој се однесува за средствата, средства да се надеваме дека ќе бидат одобрени и ќе бидат наменски искористени за санирање на штетите. Добро. Не сакам некој тие ќе бидат утре со трактори да се налутат, буквално да се фанат, али тоа е моја размислување. Не мислам, не е тоа уред. За сето е тоа само со единствена цел да се добијат што е можно повеќе возила и со самото тоа да се изнесе што е можно повеќе смети земја. Добро ви благодарам што се јавивте и што сугериравте. Пријатна ви вечер, одиме понатаму со нашата програма.
пакувањето на приносите. Според наведениот член, даночниот обврзник кој претрпел штети на земјоделските култури е должен истите да ги пријави во рокот 15 дена од денот на настанувањето на елементарната непогода. Бидејќи елементарната непогода, што ја зафати нашата општина, нанесе огромни штети на земјоделските производи од огромни размери на поширок реон и кај голем број земјоделски производители и даночни обврзници, за истите да не се излагаат на непотребни трошоци, од Министерството за финансии и Управа за јавни приходи Неготино ги известуваат сите земјоделски производители кои имаат штети да не ги пријавуваат заради ослободување од данок од доход од земјоделска дејност, затоа што Управата за приходи ослободувањето ќе го прави од послужбена должност, а врз основа на увидите и проценките од Обштинските комисии и посебните комисии кои што се формирани од страна на овој орган. Ете тоа се вели во сообщението на... И уште една говорна содржина која верувам ќе биде интересна за гледачите. Имено врз основа на член 54 став 2 од Законот за заштита од елементарни непогоди, председателот на Собранието на Обштина Неготино донесе решение за формирање на комисии за проценка на штети од елементарна непогода. Се формираат комисии и тоа комисија за проценка на штета на градежни објекти, комисија за проценка на водостопански објекти и објекти од комуналната инфраструктура и комисија за проценка на штета на земјоделски култури. Во комисијата за проценка на штети на градежни објекти се определуваат: во правата комисија председател Лилјана Нечева, членови Власта Христова и Драги Толов. Во втората комисија председател Снежана Петрова, членови Славица Ангелова и Владо Дончев. И во третата комисија председател Катица Божијанова, членови Љупчо Григоров и Виолета Христова. Во комисијата за проценка на штети на водостопански објекти и објекти од комуналната инфраструктура се определуваат за председател Илија Велјанов и членови Ташко Николов и Ангел Николов. Во комисијата за проценка на штета на земјоделски култури се определуваат во првата комисија Драган Костов председател и Ацо Зафиров и Ставре Ставров членови. Председател на втората комисија е Митре Бакарев, а членови Диме Димов и Атанас Пилев. На третата комисија председател за проценка на штета на земјоделски култури е Андрија Игнев, членови Страшо Поцев и Јордан Недев, додека во четвртата комисија председател е Јордан Малининов, а членови се Јован Мајсторов и Ѓорѓи Кабранов. Ете, тоа е оној дел од решението што го донесе председателот на Собранието на Обштината за формирање на комисии за проценка на штети од елементарни непогоди. А исто така да кажеме дека председателот на Собранието има донесено уште едно решение, и тоа за формирање на Обштинска комисија за проценка и утврдување на штетата од елементарни непогоди. Се формира Обштинска комисија за проценка и утврдување на висината на штетата од елементарна непогода во состав. Председател на оваа комисија е Љупчо Мечев, а членови се Илија Велјанов, Драги Христов, Никола Димитров, Љупчо Јанчев, Неда Шишкова и Цветко Стојковски. Комисијата има за задача да ја процени и утврди висината на штетата од елементарната непогода настаната од поплава и град и да изготви извештај и истиот да го достави до Собранието на Обштината најкасно до 6 наредниот месец. Ете, веруваме, драги гледачи, дека овие содржини ви беа интересни. Со уште едно подсетување, утре да се вклучите во, да се вклучиме сите, тоест во акцијата за расчистување на градот. Тука некаде близо е 23 часот, се ближи и крајот на нашата програма. Ви благодарам за вниманието кое ни го посветивте. Се гледаме утре во 7 часот до 7 часот и 30 минути пред зградата на Собранието на Обштината. Пријатна ви вечер од името на дежурната екипа на телевизија Неготино, што беше со вас и ја реализираше вечерашната програма. Со подсетување, доколку утре сте дома, вклучете го вашиот телевизор, телевизија Неготино, со емитување на програма ќе започне во 10 часот. Уште еднаш пријатна ви вечер.